Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите лешни коцки. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во длабок сад, жолчките ги оставаме во сад настрана. Со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот. Откако ќе се растопи, една по една ги додаваме жолчките. Ги додаваме лешниците. Потоа го додаваме брашното. И какаото го додаваме во садот. На крајот го додаваме прашокот за печиво. Потоа смесата ја нанесуваме во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Почнуваме со подготовка на филот. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во сад за матење, жолчките ги ставаме во длабок сад. Со миксер ги матиме белките. Додаваме половина од шеќерот. Садот со жолчките го ставаме на пареа. Го додаваме преостанатиот шеќер. Матиме со миксерот. Во друг длабок сад го ставаме путерот. Матиме со миксерот додека не стане пенест. Потоа го додаваме изладениот крем од жолчки. Повторно матиме со миксерот. Ги додаваме и лешниците. Во садот ги додаваме изматените белки. Мешаме со лажица додека филот не се соедини. Пандишпанот го вадиме од тавата. Му ја отстрануваме хартијата. Го сечеме на половина по широчина. Врз првата лента пандишпан го нанесуваме филот. Врз него ја нанесуваме втората лента пандишпан. Потоа го сечеме колачот на коцки. Еден колач ставаме на чинија за сервирање. Во сад за матење го ставаме прашокот за шлак. Го налеваме и млекото. Матиме со миксер додека шлагот не ја добие потребната цврстина. Шлагот го ставаме во слаткарска кеса. Со неа со шлаг ја украсуваме лешни коцката. Декорираме со тенки парчиња чоколада. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути.